Бев во планина. Таму каде мирно е, таму каде чисто е. Многу дрвја, многу билки, многу животни и многу, многу воздух. Птици распејани, зајци растрчани, мечки разиграни. Топол чај под длабока сенка на старо дрво. Се почувствував како да сум дома. Дома сум, во природа сум. Овде сум таа која навистина сум. И секој пат одново се конектирам со природата, со моето потекло, со моите браќа и сестри, животни и растенија. Едно сме сите, сите сме природа. Создадени сме од исти молекули како и се друго што постои во природата. Креација сме на природата. Фасцинантно е чувството кога ќе сватиме дека сме дел од нешто толку големо и нешто толку моќно. Нешто што не го разбираме доволно. Еден совршен свет, совршен систем со совршени природни закони. А ние, како човечки суштества, сме најдоминантни во сиот тој систем. Човештвото по традиција упорно го уништува она од која што зависи, несвесно дека друга планета и немаме. Сивило ја обоило планетата, бетон врз зеленилото, ѓубре во водите, чад во воздухот. Олеснувајќи си го животот, се изгубивме во технологијата, ја заборавивме природата. Окупирани од индустријата, почнавме да ја уништуваме за економски цели. Примамени од парите, уништувајќи ја сиромашевме. Изгубивме смисла за вистинското богатство. Изгубивме смисла за животот. За слепени почнавме да војуваме, за материалното самите да се убиваме. Оддалечувајќи се од природата, се оддалечивме сами од себе. Заборавивме што значи да се биде човек, што значи љубов и што значи духовен мир. Веќе никој не застанува да погледне, да помириса, да почувствува. Мислите на секаде, моментот го пропуштаме. Станавме зависни на собствената креација, технологијата. Почнавме и да личиме на неа, да живееме брзо, механички и без чувства. Се заробивме во системот, контролирани од медиумите, кои постојано не трујат со драми, скандали и насилство. Злобата стана нова мода. Додека да си добар, е веќе клише. Луѓе заробени во екрани, живеат во некои незамислени светови. Реалноста станува се посурова, денот се претвора во ноќ, а ноќта во ден. Живееме вештачки. Индивидуи растрчани низ улици, низ бетон институции, брзаат некаде да стигнат, некаде каде може подобро е. Борејки се за подобро утре, се заробивме во едно исто секојдневие, каде деновите минуваат како секунди. Часовникот отчукува, животот тече, заспани ќе умреме. Разбудете се! Нека моќта на љубовта ја уништи љубовта кон моќта. Нека мир завладее со светот. Застанете, погледнете и почувствувајте. Повторно конектирајте се со природата, нека таа ги заздрави раните нанесени од светот. Седам так, под големата крошна на старото дрво. Гледам пейсажи, на секаде околу мене им се восхитувам. Врвови далечни, шуми листопадни и шуми зимзелени. Езера и реки сјаат од блесокот на сонцето. Дом за сите животни. Ги полнам градите со чист воздух и нежен мирис на природа. Постојам како дел од се околу мене. Ноќва ќе спијам под отворено небо, хотел со билион звезди. Благодарам.